Можно е патот Штип Радовиш да биде завршен пред рокот, изјави денеска министерот за транспорт и врски Горан Сугаревски. Надежта е темели на забрзаната динамика на изградба и стартот на поставување на првиот од планираните три асфалтни слоја на новиот експресен пат. Станува збор за, значи, проект кој што е некаде околу 50 милиони евра, две делници. Се работи на првата интензивно делница, имаме сериозен прогрес на активности. Така да очекувам согласно роковите, ако е рокот април 2021 година оваа делница, очекувам и порано да биде завршен. Предусловите за непречено одвивање на планираните градежни работи пред новинарите ги образложи директорот на Јавното претпријатие за државни патишта Зоран Китанов. Финансискиот обем е веќе завршен 52%, физичкиот обем 54%, земјените работи се завршени 82%, цевастите пропусти 100%, плочистите пропусти 95%, потпорните зидове 76%, мостови 64%. Асфалтните работи се отпочнати. Што значи новиот патен правец за овој дел од македонскиот исток и југоисток, каде живеат 170.000 жители и делуваат 12.000 регистрирани компании? Многу значи изградбата на овој пат во делот на локалниот и регионалниот, па и државниот економски развој во овој дел од државата. Да се заблагодарам за санираните свлечишта од страна на јавното претпријатие, како и за изградбата и реконструкцијата на новата делница према Струмица. Во меѓувреме, првиот човек на Јавното претпријатие за државни патишта го образложи доцнењето на почетокот за рехабилитација на патот Штип Пробиштип, тврдејќи дека на оваа делница во моментов интензивно се работи. Со отпочнувањето, со вадењето на асфалтен слој се виде дека целиот тампон долен слој е уништен. Затоа не се гради на памет, дадовме да се направи подитно проектна документација на Градежен факултет, се направи, се достави до надзорот, се одобри и денес може да видите повеќе машини него овде. Ќе се потрудам да заврши до Нова година, а рокот е до мај месец 2021 година. Новите 23 километри експресен пат Штип Радовиш се градат со пари од Европската банка за обнова и развој. Износот е над 27 милиони евра. Денеска министерот Сугаревски и првиот човек на Јавното претпријатие за државни патишта Китанов извршија увид во градежните работи на делницата кај Три чешми.